Во пресвет на 1 октомври, светскиот ден на Стари лица, ВМРО-ДПМН Дивке ми ја испорача најгорчливата честитка, покачување на цените на услугите во Старскиот дом и тоа за подвижните лица за 50%, а за неподвижните лица за фантастични 67%. Со ова, од владачката партија, газат на основните одредби од договорот кој го подпиша градоначалникот Талиски, каде се вели: цената на давање на услуги во Старскиот дом се формира врз основа на порастот на животните трошоци за предходната година. Според Државниот завод за статистика, животните трошоци за 2012 година пораснаа за 3,3%, а замислете, цените во Старскиот дом ќе пораснат за над 60%. Со тоа ДПМН на најсуров начин удира врз џебот на најранливата категорија граѓани, немокните стари лица. Ако ова помине, голем дел од штетениците ќе бидат приморени да си одат од домот, а останатите ќе станат социјални случаи. Без разлика дали причината за финансиските проблеми на оваа институција е недомакинското работење на ДПМН и доцнењето на реконструкцијата на Старскиот дом, кој требаше да биде готов пред 7 месеци, зашто некој ќе мора да одговара, едно е факт. Грижата за старите лица што е протежира власта е популизам и лицемерие. Затоа апелираме до советниците од власта да покажат доблест и да не гласат за ваквото енормно поскапување, со што сите заедно, како народни избраници, ќе го спречиме ова лудило.